Да ли лажните вести се, што ги слушаме, можеме да ги разликуваме во секој вид на известување или се само поврзани со политика? Не се само поврзани со политиката, лажните вести може да се детектираат во различни области. Еве сега е актуелна темата околу ширењето на коронавирусот. Во медиумите може да се најдат различни информации, дел од нив точни и подкрепени со докази од вистинските извори на информации, цитирани Светска здравствена организација, соодветни лица кои што може да дадат информација за начинот на ширење на вирусот, превенција, степенот до кој се проширил, но исто така може да се најдат информации кои што создаваат дополнителна паника или пак кажуваат дека се можни некакви решенија кои што на вистина не се медицински потврдени. Така што одговорот е дека лажните информации можеме да ги најдеме во секоја сфера, не е само во политиката.